Полномошникот газдата не е тука, адвокатката воопшто не е тука, пробува да не мафтат дека е напад, дека е на друго од Марс да јаше кај дојаше. Ама како адвокат? Нема врска. Ние само едно кај нас разлизите, ние ќе идеме сега да изразговараме. Она што е единствен, значи, излез од ситуацијава е судска постапка. А да размислете си, колку од вас веројатно сте решени, ама пак да уште не зави паша. Много е битно да се обезбери имот. Да не измисли. Да направи попис или мота да се направи и да се замрзне имотот до решување на случаја. Робата може да се адресиатира, значи ако е за извоз робата, тоа е окей да се адресиатира. Работите кои што се скапи машини так натре, да не може да ги извоз. Значи тоа да мора да располага се. Да отпише, ако потегнеме се скапа шата, да добијате,